Членовите на извидничкиот одред Ластовица од Кочани ги искористија поволните временски услови викендов за успешно да ја започнат новата сезона. Околу 40 од нив зедоа учество на извидничкиот марш во должина од околу 25 километри. Првиот дел од маршот започна од местноста Крушка и заврши до училиштето во селото Полаки. По кратката пауза во дворот на објектот беа демонстрирани извиднички игри и други активности со кои се поттикнува извидничкиот начин на размислување, како и тимската работа и дружењето. Потоа маршот продолжи преку местноста Бабиште и пред училиштето во селото Јастребник беше одржан краток час за ориентација во природа. По упатствата за користење на топографската карта, извидниците го продолжија патот кон браната Градче и го завршија маршот во Кочани. Ова беше прв престој на кочанските извидници во училиштето во село Полаки, кое пред извесно време им беше доделено на користење од страна на локалната самоуправа на општина Кочани. Според зборовите на старешините во одредот, во план се активности и проекти со кои училишната зграда за кратко време треба да стане еден од главните извиднички тренинг центри во Македонија.